Dobro večer. Ja sam Vasko Jeftov, ovo je emisijeta Evo Centar na kanal 5 televizije. Vi ste na vistinskoto mesto početujeni gledači. Vidiki vi imate pravo da je znajete vistinata. Судејќи според цврстата реченост на владата и на премиерот, идната година, 23. октомври, ќе ославиме како државен празник на Република Македонија. Кога тој ден почитувани гледачи ние ќе останеме дома славејќи го празникот, целата таа работа ќе биде исполнета со многу историски контроверзи и со многу незнаење за македонската национална историја. Токму затоа, ние вечера ќе се обидеме да откриеме вистината што всушност се случи тој 23. октомври 1893 година во Солун и зошто власта толку инсистира на државно славење на овој датум. На 23. октомври 1893 година во Солун беше формирана Македонската револуционерна организација. Во историјата ќе останат запишани имињата на незините основачи: Христо Батанџиев, Даме Груев, Христо Татарчев, Иван Хаджиниколов, Петар Попарсов и Антон Димитров. Првиот конгрес на таа организација е одржан една година подоцна, на 27. август 1894 година во Ресен. На тој конгрес за председател на организацијата е избран ресенчанецот Христо Татарчев. Интересно е дека денешната владеачка партија во Македонија, ВМРО-ДПМНЕ, тој ресенски конгрес го смета како свој прв конгрес, како што може да се прочита на нивната партијска интернет страница, а последниот конгрес, или 12-тиот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ, е одржан 2003 година во Охрид, и на тој конгрес Никола Груевски беше избран за лидер на партијата, односно со целосна поддршка на Љупчо Георгиевски, Никола Груевски го порази Маријан Ѓорчев. На тој начин е јасно дефиниран континуитетот меѓу првиот ресенскиот конгрес, одржан далечната 1894 година, и последниот 12-ти конгрес на ВМРО-ДПМНЕ, одржан 2003 година. Дали треба се слави 23. октомври 1893 година, кое се најавило како датум на прво политичко организирање на македонското револуционерно движење? Сметам дека тој ден не треба да се прогласува за празник на државата, односно државен празник, затоа што имаме и други политички организации кои исто така се застапувале за ослободување на Македонија. Дали мислите дека овој предлог за 23. октомври да се слави како државен празник е помини во Република Македонија? Дали владата, која покажува дека е доста цврста околу тоа прашање, ќе успее да го протурка тој предлог во рамки на македонското собрание? Епа сега баш 23. мислам дека е спорно дали заслужува. Прво затоа што тоа е еден состанок на главно бивши лозари кои се прогонети од Бугарија, доаѓаат тука и заедно со своји сомисленици одржуваат еден состанок од кој нема ни еден документ, за кој не се знае точно ни името. Дали на тој начин некој се обидо кукавичко јајце да фрли во преградките на македонскиот народ, на македонска држава, на сегашната Република Македонија, бидејќи постои одредена теза дека доминантно чувство на првите македонски револуционери е бугарското чувство. Дури Лјупчо Георгиевски 95-96 година излезе и прозва сите вас историчари од прв до последен со поентата дајте им еден доказ дека македонските револуционери не се пишувале како бугари. Сите македонски револуционери кои се школувале во Бугарија морале да потпишат дека се со бугарско национално производство, односно потекло. Истите револуционери кога били исклучувани од бугарски училишта запишувале српски училишта, па станувале срби. Мисирков има запишано и руско училиште, па станал руски. Меѓутоа, сите тие се бореле, оние кои се определени за македонската кауза, за автономија како преодна етапа кон осамостојувањето на Македонија. Ти основачите, тие 6 или 7 луѓе кои се набележани сега во на платформа и брошурка која ВМРО да помене и сврла во вестниците на Република Македонија, кај нив доминира бугарското чувство? Тука си Татарчев, тука си разни други структури, и дека тоа е доминантно чувство. Дали, според вас, по сите истражувања што ги имате правено, доминира кај првичните формирачи на таа ВМРО, бугарско доминантно чувство? Во тој период веќе има преродбениците имаат напишано поголем број книги кои ја разликуваат македонската нација. Со оглед дека овие сепак биле во екзархиска служба, тие имале чувство за бугарско осознание, меѓутоа националната свес им била македонска. Што е всушност формирано на 23. октомври 1893 година, што сега некој се обидува да го наметне да се слави како државен празник? На 23. октомври 1893 година, по најновите сознанија на македонската историографија, е формирана Македонската револуционерна организација, која од 1896 година ќе го носи името Тајна македоноодринска револуционерна организација, а од 1905 Внатрешна македоноодринска револуционерна организација. Според чии сознанија најнови? На македонската историографија,
Да, на македонската историја. Што се базираат тие сознанија? Тие се базираат, можете да разговарате, да го прашате професорот Миновски, врз изворни документи на писма датирани од 95-та година, испратени до Централниот комитет во Солун. 1895-та година. Да, значи до Татарчев, тој периодот и кога се пишува првиот устав, и кога тоа е тој период, тоа е првата фаза во развојот на организација. Значи до сега? Значи првата фаза е 93-96. Добро. Значи, и таа се викала Македонска револуционерна организација по сите сознанија. Најмногу контроверзи постојат околу првиот конгрес на организацијата, или како што оценуваат во ВМРО-ДПМНЕ, нивниот прв конгрес на 27 август 1894 година во Ресен. Историчарите се согласни околу една работа, дека тој конгрес бил организиран и дека за претседател на организацијата е избран Христо Татарчев. Внукот на првиот претседател на организацијата, Христо Татарчев, до пред неколку години беше јавен обвинител на Република Бугарија, односно беше човекот кој со сите сили се бореше да го спречи формирањето на македонските партии во Бугарија. Во негово време, бугарската полиција за првпат брутално ги спречи македонците во Бугарија да положат венци на гробот на Јане Сандански. Еден дел од македонските историчари, повикувајќи се на документи објавени од страна на Бугарската академија на науките, тврдат дека на конгресот во Ресен организацијата била наречена Бугарско-македонски одренски револуционерен комитет или скратено БМОРК. Односно дека член на таа организација може да биде секој бугарин кој не е компромитиран без разлика на полот. 1894 година се одржа вториот конгрес на таа внатрешна македонско одренска револуционерна организација, се одржа во Ресен. Тој е родниот град на Татарчев и тука таа организација го менува своето име според архиви кои постојат во Бугарската академија на науки и на уметности и се нарекуваат Бугарско-македонско-одринска револуционерна организација. Дали тоа точно, дали тој факт македонската наука и македонската историографија го третира како валиден? Во Ресен 1894 година е одржано советување. Тоа не е конгрес, меѓутоа Татарчев сака да му наметне значење на конгрес. Навистина постојат документи дека првото име на оваа организација е Бугарско-македонско-одрински револуционерен комитет. Значи тоа е комитет, тоа се уште не е масовна организација. Дали во Ресен 1894 година е формирана Българско-Македонско-Одрински револуционерен комитет. Кај што има формулација дека членови на такви комитети може да бидат сите честни българи. Има ли таков документ? Постои таков документ кој воопшто не е датиран. Значи, постои како документ. Каде се наоѓа? Тој во архивот наш или? Во Институтот за национална историја, кој воопшто не е датиран, значи каде што не стои ни Ресен, ни Солун, ни Татарчев, ни Антон Димитров, ни било кој од иницијаторите. Некои од нашите историчари го користат тој документ? Некои од нашите историчари не го користат тој документ, туку документите кога се не датирани, значи се не пониски од важност како датираните документи, меѓутоа историјата се обидува со други извори да ги датира. Добро. Значи, ако тој документ, нема историско значење, зашто го чувате во архивот на вашиот институт? Ние чуваме многу повеќе од тоа. Дали да речеме Татарчев како еден од иницијаторите за формирање на таа организација има доминантна бугарска свест до крајот на својот живот? До крајот на својот живот лавира. Еден од основачите е Татарчев. Дали неговиот внук до пред 5 години беше прокуратор во Република Бугарија или јавен обвинител, една форма на јавен обвинител, кој ги бркаше македонците кога сака да формираат ОМО или ден или Пирин или на организацијата или да одат да стават цвеќе на гробот на Јане Сандански. Дали има некоја роднинска врска помеѓу тој што основа таа внатрешна македонско-одринска револуционерна организација, човекот кој прв ги брка македонците кои сакат да се оформират како посебна политичка партија? Тајна македонско-одринска револуционерна организација основоположник меѓу другите и Христо Татарчев. Христо Татарчев е дедо на овој Татарчев што беше јавен обвинител во Софија. На четвртиот конгрес на организацијата, односно познатиот Рилски конгрес, доаѓа до првиот силен формацијски раскол во самата револуционерна организација, односно поделба меѓу така наречените десни сили предводени од Христо Татарчев и Христо Матов и левите сили предводени од страна на Јане Сандански. Христо Матов и Христо Татарчев силно инсистират на натамошни блиски врски на организацијата со бугарската држава,
А тогашните бугарски влади издвојувале големи финансиски средства за помагање на пробугарските сили во самата организација. Според одредени историски извори, Бугарската народна банка им одобрила кредит во висина од 100.000 франци на крилото на Христо Матов и Христо Татарчев. А преку разни други форми, пробугарските сили во внатрешната македонско-одринска револуционерна организација добиле околу за тогашни услови огромни 900.000 бугарски левови. Доста чудно, за време на својата последна официјална посета на Софија пред два месеца, македонскиот министер за надворешни работи, Антонио Милошовски, лично се поклони и му одаде почит токму на Христо Матов, за кого македонските историчари немат никакви дилеми дека е човекот кој е гробарот на македонската револуционерна организација. Кој е Христо Матов? Може ли македонската историографија да каже кој е Христо Матов? Христо Матов е еден од водачите, односно неоврховиста, или еден од членовите на десните сили на македонската револуционерна организација. Значи доминантно пробугарски настроен. Доминантно пробугарски и ја спроведува идејата, односно теоријата за автономија, на борба за автономија на Македонија во рамките на Отоманската империја, со цел таа автономија да се приклучи подоцна кон Бугарија. По текот 1999 година, една година пред да биде избран за портпарол на тогашната влада на Любчо Георгиевски, денешниот министар за надворешни работи Антонио Милошевски напиша книгата «Осакатени азбуки», каде на еден брутален начин се пресметува со академикот Блаже Конески, еден од бардовите на македонската наука. Во таа своја книга Антонио Милошевски со погрдни зборови го квалификува Блаже Конески како плагиаторот од Небрегово, тоа е родното место на Блаже Конески, шпионливото џуџе, безарбетниот или болниот академик и какви ли се уште не погрдни зборови. Господине Милошевски, што всушност славиме на 23 октомври и зошто сега треба да славиме? Па мислам треба да го славиме денот на македонската слободолюбива борба и мисла. И зошто сега? Затоа што мора некогаш. И кога всушност грешивте кога ВМРО ДПМН 91 година кога земавте името ВМРО како префикс во партијата или сега кога велите дека формирањето на ВМРО е всушност општо национален македонски празник? Па не, тука нема никаква грешка. Мислам дека од 91 година секој имаше право да одбере идентитет, политички, идеолошки. Ние застанавме на темелите на независност. Значи независната македонска држава беше нашата идеологија и од тука мислам дека и одлучивме да го продолжиме тој идеал кој беше создаден, односно втемелен за време на основањето на ВМРО. И што треба да славиме на 23-ти? Треба да ги славиме жртвите, че крв се лееше по софиските или македонските улици и нивните убици? Треба да славиме Гоце Делчев и Банчо Михайлов? Или треба да ги славиме луѓето кои се бореа за Македонија, луѓето кои се бореа за обединување со Бугарија? И дали треба све на купче да славиме и дали тие контроверзи некој сака да ги пикне како државен празник во Република Македонија? Денес тој кусур години подоцна. Мислам дека нема никакви контроверзи во ниједна од шесте апостоли кои го формира, кои го основа, кои ја основа внатрешната македонска револуционерна организација во Солун на 23 октомври пред многу години. Треба да го славиме Христо Татарчев. Треба да ја славиме идејата. Христо Татарчев треба да славиме. Христо Татарчев, Даме Груев, Батанџиев, Иван Хаджиников. Многу кој ги бркаше македонците да го слават Томо Илинден пред 10 години како прокуратор на Република Бугарија. Не видете, збориме за доктор Христо Татарчев. Да, доктор Христо Татарчев кој почина 50-тор. Обвинител на Бугарија. Ова не е работа на внуци, на деца, на фамилии, на братучеди, на вујковци. Треба Христо Матов да го славиме. Христо Матов е еден блеханов на македонската револуционерна борба. Многумина од историчарите велат гробарот на македонската револуционерна мисла. Мислам, многумина од историчарите, кога викаме историчари, ние сепак препознаваме една матрица од минатото. Да. Многумина од историчарите се ослободени. Кој нема да каже дека Христо Матов е човекот кој всушност смета дека организацијата треба да се врзи со бугарскиот двор многу многу повеќе, односно дека Македонија треба да биде дел од Бугарија. Не, видете, такви контроверзи секогаш може да се налепат на секој револуционер. На секој еден, затоа што дејствувале во такво време. Да положите цвеќе на Христо Матов. Идејата. Отоку сакав... гробај во Софија и во Бугарија, не знам од Јане Сандански, Ѓорче Петров, е баш на Христо Матов се навте цвеќе да положите. Затоа што положив на Ѓорче Петров, на Христо Матов и на Пејо Јаворов. На еден кој припадјал на десната струја на ВМРО, но сепак бил идеалист и верувал во независноста на Македонија. Бил пробугарски ориентиран. Па видете, ако правиме ние пресеци во однос на тоа кој како бил ориентиран и се чувствувал во тоа време, ќе останеме без луѓе за да славиме. Како сте ви ориентиран? Јас сум македонец како и вие. Може би помалку, може би повеќе од вас, не би можел да спорам. Пробугарски корени? Видете, моите корени се моите родители.
моите корени се моите дедовци. Тие живееле во Македонија, тие сакале Македонија како и мене. Така што мислам дека не треба да се оптоваруваме со некои работи и да се бориме со минатото. Ние треба да утврдиме како нација. Па вие го наметнувате минатото. Не, не, ние го почитуваме минатото. Да се слави 23-ти, јас не го наметнув. 23-ти е идеја за слобода. Револуционерна идеја за слобода. Тоа е идеја која треба да се слави, тоа е темел за единината. Треба ли да се помириме по 23 октомври? Јас не гледам причина зошто не. Затоа што тоа навистина припаѓа на сите. Тоа припаѓа на секој еден македонец. Ке се помири ли Антоние Милошевски со Блаже Конески? 99-та напишав на книга кај што Блаже Конески го значевте дека е манипулаторот и фалсификаторот на Брегова, Џуџетова, македонската литература. Никогаш во ниједна книга, во ниједна книга не сум го спомнал името на Блаже Коневски. Може да погледнеме? Така што, може, ако сакате слободно да ја погледнеме, но мислам дека... Ако не ви прави никаков проблем, дури на крај ако не ви пречи, може да ми подпишете, сепак министер за надворешни работи не секогаш може да подпише одредена книга, дали ова тука, плагиаторот од Небрегова. Кој друг од Небрегова познавате? Видете, слободата на изразот познава цензури во други времења. Јас мислам дека нема проблем никој да објави нормално дека е моја книга. Пишувате за Блаже Конески? Не сум пишувал за никого по име презиме. Дали се уште за вас Блаже Конески е плагиаторот од Небрегова? Видете, тоа е една историска личност кој придоби многу за создавање на кодификацијата на современиот македонски јазик. Дали е плагиатор или не, ќе кажат луѓе кои знаат повеќе за него и кои се разбираат повеќе од филологија. Можеби може да го прашате Киселиновски или Шоп Трајанов или некои други луѓе. За вас? За мене тој е човек дел од историјата на македонскиот народ. Го почитувате? Зошто да не? Ви се помириле? Видете, јас како да не се помирам кога сум учел на тој јазик, кога сум пишувал. Нема никаква противречност, мислам, навистина навлегуваме во некои небелозни контрадикции каде што самите си пукаме во нога. Така што ние... Не, само ја цитира вашата книга, се извинувам, мислам, не се ни пукам. Оружје неам на маси, имам пенкало и тетратка. Сакам да кажам дека ние навистина си создаваме проблеми со нашата преголема желба да направиме раздор, наместо да направиме помирување. И мислам дека токму затоа овој датум 23 октомври треба да се помири. Луѓето кои се бориле за независна Македонија и луѓето кои сметале дека македонците имаат бугарски корен. Дали такво помирување вие сакате 23 да направиме? Натрешната македонска револуционерна такво, организација е организација која ги поставила темелите на македонската слободна идеја за македонска независна држава. Тоа треба да не обедини сите. Тука е точка. Мислам дека тоа е извечник на македонската борба за демократија и за собствена држава. Пред 4 месеци Лјупчо Григевски ја прозва да се произнесете околу Илинденското преображенско восстание. Одговоривте, тоа треба да го ставиме на историчарите. Дали денес би се произнеле? И дали според вас Илинденското восстание беше помогнато со силна подршка на бугарскиот двор и носеше во еден период и префикс на бугарско револуционерно восстание? Тоа сепак треба да го одговори некој покомпетентен историчар. За мене тоа е символ на македонската борба за слобода. Македонците како дел од автономиот ден на Бугарија? Македонците како народ кој сакал да има своја држава. Господине Милошевски, последно прашање, дали пробугарските структури се уште силни во МРДПМН? Мислам дека барањето на такви структури во МРДПМН е еден анахронизам од комунизмот. Знаете, секој ден вие гледате. Ја немам врска со комунизмот, не сум ни бил активен во комунизмот, директно ја прашам дали има пробугарски структури. Јас не викам дека вие ги барате. Јас викам дека прашањето како такво, како тема доаѓа од тоа време, од времето на студената војна кога секое заладување на односите па вашиот коалиционен партнер Москва делеше бугарските летци Тито Петковски. Тоа може да го прашате него. Симпатизерите на македонските леви сили очекуваа дека барем партијата на Тито Петковски како дел од владината коалиција ќе го крени својот глас против славењето на 23 октомври 1893 година. Ако ништо друго, барем како одредена историска реминисценција на простиот факт дека токму Тито Петковски пред 15 години беше човекот кој ги фрлаше по македонските улици бугарските летки во кои ги обвинуваше тогашните структури на ВМРО-ДПМНЕ за бугарофилство и продавање на националните интереси на Република Македонија. Денес Тито Петковски или ги сменил своите ставови, или Бога ми нема контрола врз своите пратеници. Треба ли се слави 23 октомври 1893 година, кога е формирана првата македонска револуционерна организација? Треба, мислам. И зашто треба? Предлог на владата е сега да се слави
државен празник, 23. октомври. Јас ви зборувам за мој личен став. Обично вие сте многу бунтовна жена, сите предлози на владата ќе ги прифаќате? Не, не, предлог на владата и затоа ви реков сега мој личен став, јас ќе ви кажам. Предлог на владата или предлог на една политичка партија? Предлог на владата, бидејќи сум во законодавната комисија, како предлог на владата дојде 23. октомври. Да ви докажам. 23. октомври да се слави како државен празник. Јас ви реков мој личен став, ви кажувам дека сметам дека треба да се слави како ден на македонска револуција 1892-93. Црната македонска револуција која почнува 1893 година која завршува со крвови по софиските по другите македонски сите револуции завршуваат со крвови и контраверзите во револуциите секогаш се присутни он од настан до личност. Па не мора да ги славиме ако се контраверзни. Треба да се расчисти со контраверзите па да се знае што ќе се слави што не. Зар не мислите дека одредени празници треба да ги славиме ако обединуваат а не ако раскаруваат? Кои се тие молам ние сите празници така почнавме сите празници така па 2 август е едно следење на македонската... Зар не ви е 2 август како дел на револуционерното воскреснување на македонскиот народ? 2 август е дел од ВМРО, од следењето на македонската револуционерна организација. Дали ова на мала врата бугаризација на македонската политичка сцена? Зашто ве молам јас, натрешно македонската револуционерна организација, зашто бугаризација? Добар дел од тие... Па кој ни е нас виновен што ние ги испуштаме на станите? Собитијата и луѓето и други историји ни ги превзема. Дали со овој празник ќе славиме Ванчо Михајлов? Дали со овој празник ќе славиме сите тие бугарски структури? Македонската историја изобилува со контраверзни личности, контраверзни настани. Тие нас ни ги створија историчарите и ние не очекуваме, бар ја не очекувам историчарите да ми расчистат со тоа. А кои сега политичарите треба да расчистат? Има една вистина. Со наметнување на државни празници нови? Немојте така сега. Има една вистина. Дозволите ме се, вие ќе прошивате или ја да кажам. Има една вистина. Во 1892-93 година, првпат е загатнато прашањето за самобитност на македонската држава кога е формирано ВМРО. Благодарение на тие револуционери кои што се набројани внатре, јас не мислам сега да ги набројувам. Историчарите велат дека не е формирана ВМРО 1893, туку некоја македонска револуционерна организација без претходно. Епа која е таа некоја? Еве и таа нека е некоја. Македонска револуционерна организација која што на политичка светска сцена го поставува прашањето за самобитност на македонската држава во границите нејзини етнички и географска целина. А зашто ВМРО би се земала таква историска историска заслуга да биде наследник на целата таа работа? Да го оставиме ВМРО сега да видиме за македонската револуционерна организација. Тука може да има контраверзи во се, но една вистина има. Таја е формирана за самобитност на македонската држава во нејзините етнички, како што реков, и географски граници. Сигурни сте? Има и втора вистина дека... Сигурни ли сте дека тоа е за самостојна Македонија? Јас сум така убеден. Да. Па видите колку за автономна Македонија. Колку револуционери има кои се борат за обединување со Бугарија? Од има Александров, од една Протодијеров, втора вистина од произлегува од оваа која што нема спекулации. ВМРО е формирано за самобитност на македонската држава во нејзини етнички и географски целина, во нејзина етничка и географска целина. Има една втора вистина. А тоа е дека различен идеолошки пат имаат револуционерите превземено за реализирање на заедничката цел, а тоа е автономна Македонија. Но во сето тоа сите мора да признаеме сите се бореле за Македонија. Бидејќи сте на листата на Нова социјалдемократска партија, дали сметате дека треба се слави датумот на формирање на комунистичка партија на Македонија? Вие мене ме прашувате лично? Да, сега лично. Зборуваме за 23. октомври. Да. Сега ме префрлате на друг празник, не сум во состојба сега во моментов да размислувам за тоа и да ви одговорам. Ако на 11. октомври да речеме се креа македонскиот народ, а дел од носителите се од комунистичката партија на Македонија, зашто да не славиме тогаш и кога е формирана комунистичка партија? Сега вие многу прашања поставивте одеднаш и на многу прашања одеднаш одговор, што знам. А вас ви тешко, да го дадете одговорот? Не ми е ништо тешко, но сега мислам ме прашувате за ВМРО формирање. Зошто? Секогаш циклично се јават овие прашања, така се јави и 98 година преку она платформа за помирување со бугарите, која произнесе подоцна да го решиме тој јазичен проблем со бугарите. Ако вие се сеќавате, тој јазичен проблем е решен на тој начин што Македонија и Бугарија ги потпишува документите согласно јазиците во уставите, кои може се менливи. Знаете да ви кажам. 2006 повторно се јава тоа. Историските собитија се во моментот и се менуваат, а тоа не значи ние со бугарите и со грците и со албанците вечито непријатели да останеме. Има некои најави дека овој предлог за 23 октомври ќе биде прифатен, бидејќи постои на веќе политички договор да биде прифатен и празникот на јазикот на кој инсистираат албанските партии во парламентот.
ниту македонците ќе го празнуваат тој празник, како што ни албанците нема да го празнуваат 23-ти. Зошто правиме раздор меѓу народот? Постојат циклуси во рамките на кои има посилни или послаби струења на историски контроверзи во рамките на ВМРО-ДПМН. Главно се три такви периоди. Кон средината на 90-тите години, Љупчо Гергиевски јавно преку текст во неделникот Пулс ги повика македонските историчари да му кажат барем едно име на македонски револуционер од илинденскиот и предилинденскиот период, кој не бил деклариран како бугарин. На крајот, пред неколку месеци, самиот Љупчо Гергиевски побара и доби бугарско државјанство. Вториот период е неколку години подоцна, кога тогашната влада на ВМРО-ДПМН се согласува меѓу државните договори меѓу Македонија и Бугарија да бидат подпишани според официјалните јазици на двете држави, како што е определено во нивните устави. Односно, бугарите не сака да ја прифатат формулацијата договорите да се подпишат на бугарски и македонски јазик, бидејќи во 1992 година Бугарија ја призна Македонија како независна држава, но никогаш не го призна постоењето на македонскиот јазик. Всушност, до денешен ден, високи функционери на ВМРО-ДПМН го обвинуваат Блаже Конески дека ја напишал македонската граматика по налог на Белград, само да се докаже дека македонскиот јазик се разликува од бугарскиот, а дека македонците како нација имат бугарски корен и дека се формирани со акт на Коминтерната. И последниот период е во текот на 2001 година, кога структурите блиски на ВМРО-ДПМН, во редовите на Синодот на Македонската православна црква, во Ниш ги стават своите подписи на така наречениот Нишки договор, во кој се предвидува менување на името на нашата Македонска православна црква во Охридска архиепископија, како прва фаза од тогашните ВМРОвски настојувања преку директни преговори со Грција да се најде ново компромисно решение за името на државата, Горна Македонија, например. Дали имате чувство дека собој до заславање на овој 23 октомври 1893 година, освен што сака некој илин да го стави можеби во втор план, се обидува можеби на мала врата да изврши на тивка рехабилитација на Тодор Александров и на Ванчо Михайлов? Јас не мислам дека тука некој сака вака или онака. Мислам дека се работи пред се за непознавање на некои работи или за некои тенденции од познавачи на работите што сакаат малку да ги скршнат работите. Да се разбереме, ВМРО на Тодор Александров и на Ванчо Михайлов никогаш во ниједен документ и во ниједна конотација не се изјаснија во прилог на македонска нација, македонски јазик или македонска црква. Тие зборуваа за политичка автономија и затоа беа наречени автономисти, меѓутоа со бугари во неа. Тодор Александров дури и инсистира во писмата до Женева, до Друштвото на народите, да им објасни зошто ние сме бугари. Освен тоа, познато е од неговата кореспонденција, зошто тој го уби Јане Сандански, зошто го уби Ѓорче Петров, зошто го уби Димо Хаџидимов и многу други. Тој кажува во едно писмо од 19-та година јасно дека тие почнали да зборуваат за македонски народ. Тоа е борбата на Тодор Александров и Иванчо Михајлов. И тука нема дилеми. Таа политичка платформа што ја декларираа цело време автономија на Обединета Македонија, дури и во рамките на Југославија, ама како бугари внатре, тоа не е македонска програма. Останете со нас, следуваат рекламите. Во вториот дел на нашето досие, ние ќе се обидеме да најдеме одговор на три отворени прашања. Како прво, дали во почетната фаза од своето делување македонските револуционери имале бугарска свест? Второ, каква е улогата на бугарската држава во кревањето на илинденското востање? И трето, дали постои разлика помеѓу Коце Делчев, Иванчо Михайлов и Тодор Александров од друга страна околу нивните настојувања Македонија се формира како автономна држава во рамки на Отоманската империја, а подоцна евентуално да се присоедини кон Република Бугарија? Академикот Иван Катарџиев признава дека основачите на внатрешно-македонско-одринската револуционерна организација и пишувачите на првиот устав на организацијата биле под силно влијание на бугарското чувство и тоа го објаснува со фактот дека тие биле ученици на бугарските екзархијски училишта. Пред почетокот на Балканските војни, на територијата на Македонија веќе функционираат околу 1400 екзархијски училишта.
се проценува дека во период од 30-тина години неколку стотици илјади македонци на тој начин го стекнале своето образование. Тоа говори дека Бугарската екзархија им развиено силна училишно црковна мрежа на македонската територија. Дел од бугарските историчари, а бога ми дел од македонските историчари, меѓу редови ја праќаат пораката дека дел од основачите на таа организација се под силно бугарско влијање, се многу силно пробугарски ориентирани. Во кој период имате предвид? Од 1893 година, па тама некаде до понатаму. Сега видите, точно е тоа дека тие беа екзархисти. И во најголем дел тоа беа екзархиски учители, значи ги плаќаше екзархијата. Меѓутоа, ние не можеме да генерализираме дека тие и се чувствувале бугари. Тоа беа обични луѓе кои си работеа за плата, но се бореа за Македонија. И тоа што организацијата никогаш не се изјасни за македонска нација, македонски јазик и македонска црква, туку напротив се бореше против тоа, тие го тепаа Мисирков и Чуповски, затоа што сакаа да отворат македонски училишта тука, затоа што ја објави книгата на македонски јазик во Софија и така натаму. Значи, имаме едно историско недоразбирање тука. Дали, според вас, тезите на денешната бугарска историографија, бога ми тезите на некои историчари во Република Македонија, дека доминантното чувство, да не говорам и за политичари во Република Македонија, од десна провениенција, дека доминантно чувство на тие првични македонски револуционери, која формира таа ВМРО, односно 23. октомври 1893 година, внатрешна македонско-одринска револуционерна организација, дали доминантно чувство кај нив можеме да заклучиме дека е сепак бугарско? Дали учеле во екзархски училишта, дали правеле нешто друго, вито сепак го има тоа бугарско чувство? Ние не треба тоа да бегаме, тоа не треба да се крие. Прво да ви кажам дека ВМРО, значи, како внатрешна македонско-одринска револуционерна организација е формирана дури на Римскиот конгрес 1905 година. Во уставот од 1896 година доминираат бугарско чувство во таа македонска организација. Затоа и говориме дека таа организација има политичка правна платформа за формирање на автономија. Таа организација нема национална програма. Значи, според вас, во тој прв устав од 1896 година се уште доминира доминантно бугарско чувство? Се уште доминира или доминантно е бугарското чувство во македонската, тајната македонско-одринска револуционерна организација, и таа организација има политичка и правна програма, нема национална програма. Затоа и се појавуваат влијанијата и грчки, и српски, и бугарски за национално осознавање на македонскиот народ, што настапува нешто подосна со книгата на Мисирков и нешто подосна со појавата на ВМРО Обединетот. Не треба да бегаме од вистината, дека од разни интереси, како што голем дел македонци денес земат бугарски пасоши, така и пред повеќе од 100 години, богатите македонски чорбаџии ги школувале своите деца во бугарски училишта. Во тој период, повеќе од 5000 македонци биле вработени во државните служби во Бугарија. Целата таа мрежа почнува да се развива после 1870 година, кога е формирана бугарската црковна екзархија, и голем дел од македонското население, бегајќи од режимот на грчката патриаршија, се преклонува кон екзархијата. Григор Прличев, додека го пишува Сердарот, бил патриаршист или гркоман, потоа станува екзархист или бугароман, за на крајот од својот живот да биде македонист. Или Даме Груев и Крсте Петков Мисирков, кои се прво ученици на екзархијата и се запишуваат како бугари, потоа бегат во Србија и се запишуваат во српските училишта како срби. На крајот Мисирков оди во Одеса во Русија, а Даме Груев се враќа во Софија. Односно, за да можат да се школуваат младите македонци, морале да ги прилагодуваат своите национални чувства според видот на училиштето. Во тој процес, долго време со помош на руското влијание, бугарската екзархија била доминантна на македонска територија и тоа трае некаде до појавата на Гоце Делчев. Дека историјата на Балканот секогаш се повторува, ние бевме сведоци пред една година, кога за време на црковниот раскол во Македонија, Српската црква го прогласи Јован за свој српски екзарх во Македонија, а неговата творба за екзархија, настојувајќи преку неговото дејствување да елиминира македонската црква. Меѓутоа, во денешни услови, за разлика од пред 150 години, таквите екзархиски експерименти не минуваат во нашата држава. Веројатно, како резултат на тоа многу силно влијање на екзархијата
новија македонски простори, во Македонија таа 1870 година и подоцна се јавува едно движење за унијација во Македонија, за може би преминување во делот на католичката вера, меѓутоа како една основа за решавање конечното на македонско национално прашање. Видите, има многу недоразбирања со унијаството. Унијаството се јавува 1858-та, односно 9-та година, во Кукуш, и се создава така наречената Кукушка унија. Тоа се бореше за народен јазик во училиштата и црковнословенски во црквите. Рим вети дека ќе им почитува обичај и јазик во училиштата, не латинскиот, туку старословенскиот. И тоа траеше долго. И Госе Делчев и други беа таму унијати во тоа време. Кукуш беше унијатски град. Меѓутоа, се јави и Втората унија, 73-та, 74-та, кога уште поголем бран ја заприсна првин шесте епархии во Македонија, а после и цела Македонија. Истакнати луѓе, начело со Поп Георгиев, беа унијати. Поп Георгиев и востанието кресненско го готвеше во рамките на тоа движење. 91 година Скопскиот митрополит Теодосија направи трета унија со Рим. За жал, екзархијата ги потплати турските власти, го собраа него и го однесоа Сургун. Така што унијатското движење не е неславна страница од нашата историја. Тоа беше всушност национално ослободително движење, иако имаше црковно-религиозна форма. Втората дилема или второто битно прашање на кое вечерва сакаме да најдеме наш одговор и да дојдеме многу поблиску до вистината е дали и каква е улогата на бугарската држава во тоа предвремено кревање на Илинденското востање и зошто македонските бугарофили со толку несимпатија примија изјавата на Владо Бучковски за заедничко славење на Илинден помеѓу македонската и бугарската држава. Илинденското востање 903 година, многу контроверзи за доминантно учество на бугарската држава во формирањето и организирањето на целото тоа востање. Одлуката се носи на почетокот на 903 година, тој јануарски солунски конгрес на кој не се присутни веројатно клучните македонски револуционерни дејци во тој период, ни Дамје Груев кој е во затвор, ни Гоце Делчев, ни Јане Сандански, ни Ѓорче Петров, се носи одлука да се крени во стање. Мора да истакнеме овде дека конгресот, јануарскиот конгрес од 1903 година е одржан од 2 до 4 јануари. Тогаш е донесена одлука за кревање во стање во Македонија на пролет, денот накладно ќе се одреди. Цел на бугарската политика, на Фердинандовата влада е слично како Румелија во 1885 година да се дигне во стање па да се анектира сега Македонија, како тогаш Румелија, кон Бугарија. Зашто бугарска држава сака прерано да се крене тоа востание? Ох, па затоа што погледнете во историјата на секаде во светот, ако сакате некој да уништите нешто, дигнете го, извадете го прерано во востание. Значи, во тој момент бугарска држава чувствува дека во рамки на револуционерното движење доминира македонското чувство и дека нема никаква контрола. Нема контрола. Она, таа цело време нема контрола. Да му го скрши работот. Тоа провали подметнува. Виничката провала е скоро со сигурност, Солунската провала е со сигурност подметната. Во април месец, Христо Матов, април месец 903 година, го прави општиот план на дигање на тоа востање. И покрај тоа што сите му кажуваат дека окрузите немаат вооружување. Оценето ли е местото на Христо Матов во нашата историја? Како не, и премногу. И премногу пишувана е цела книга за неоврховизмот. Јас не би можела сега. Што е за вас Христо Матов? Дали е гробарот на македонското точно, па ви го кажа дека е да. Гробарот на македонската револуционерна организација. Движењето понатаму во други услови, во други идејата за ослободување нема да заврши. Иначе не би стигнале ние до држава. Таа е многу поголема, таа е многу повнатре, таа е многу по корен во народот за да може така да заврши. Без оглед што е. Вие сте историчар. И седите дома, уклучите телевизор и огледате нашиот министр за надворешни работи да положат цвеќе на Христо Матов гробот. Што чувствувате во тој момент? За жал. Морам да кажам за жал. Вие непријатно? За жал, морам да кажам за жал. За сите овие 15 години се изнагледав на политички гафови,
кога ми е непријатно да го слушам и да го гледам. Ве прашуваат ли некој воопшто политичарите за нешто? Не, не прашуваат, ни за овие 15 години. За порано не можам да ви кажам, бев можда премлада, можда мене не ме прашувале, меѓутоа не прашуваат. Дали тоа значи дека во Лендеското востање, во процесот на организирање, сепак се доминантно вклучени бугарските врховистички структури? Во процесот на организирањето не само што се вклучени бугарски врховистички структури, туку има и голем број на офицери кои се членови на Врховниот Македонски комитет и кои дошле за организирање и водење на востаничките акции во Илинденското востание. Никаде крајот на април 1903 година, општиот план на востањето го прави Христо Матов, осведочен бугарски играч во македонското револуционерно движење и тој ја прави целата таа платформа како да се крене востанието. Тој податок македонската историја го третира како валиден. Така е. Христо Матов прави општ план на стратегијата на Илинденското востание каде што пропагира целосна повсеместна стратегиска борба. Ѓорче Петров и Гоце Делчев тоа го отфрлат, па велат борбата ќе биде партизанска. Со цел постојано да се слабе Отоманската империја. Партизанска со цел да не мож не ние турците да ги победиме, туку тие нас да не можат да не победат. Да нема ден на почетокот на востание нити ден на завршетокот. Со мали диверзантски акции да Европа осознае дека во Македонија врие, дека таму нешто не е во ред и таа да ја среди состојбата. Едно од неколкуте клучни дилеми на кои треба да се одговори во вечерашното досие е зошто одредницата и префиксот Одринска е вклучена во името на организацијата. Прво во името на Тајната македонска Одринска револуционерна организација, подоцна и во името на внатрешно македонската Одринска револуционерна организација. Зошто во името на таа организација во еден период Тајна македонска Одринска револуционерна организација, во еден период внатрешно македонска Одринска револуционерна организација, македонското револуционерно движење се врза со Одринското, кој еден дел од Турската империја. Одринско беше вклучено со екзархијата. Револуционерната организација, бидејќи сите тие беа екзархиски чиновници, ги прифати границите на екзархијата за да може да води борба во целата таа територија, изедначувајќи ја, за жал, и етнички, и етнокултурно. И затоа, некаде 96-та година, се вклучува и во документите, и Одринско во статутот, и Одринско во действувањето на организацијата.